Почитувани, добре дојдовте во уште едно издание на Само вистина. Вечерва, како што најавивме, во студиото се Александар Истевски, Аги Мионус и Ристо Никовски. Добре дојде за сите вас. Средам ке имаме интересна емисија со издржани ставови, поврзани со нешто е најново по изборите на 8 мај, победникот ВМРО ДПМН на изборите, новата председателка стапи на функцијата. Дали господине Никовски бурата од реакции што стигна од надвор па и од дома во однос на потребата на северна страна председателката Силјановска за вас беше очекувано и според вас дали таа има право да го користи само Македонија наместо Република или Северна? И како поранешен амбасадор морам да ве прашам дали е вообичаено, дали во вашата пракса сте доживеале, сте почувствувале ваква, морам да кажам на некој начин силна риторика, невообичаена барем според мене, од соседни држави кон највисокиот представник во државата, во случај нашата председателка, и очекувате ли можеби во крајна линија некакви реакции? Односно, тоа некакви е апсолутно невообичаено и напротив покажува дека нашите соседи не не третираат како суверена држава, туку не третираат како нешто со кое што тие можат да манипулираат, да прават што сакаат. Прво, нашето историско име е Македонија. Никој, ниеден политичар не може да го спречи, да му замери, да бара да не го употребува. Тоа е прво. Второ, како да, сите спомнуваат Грција, нели е Еленска република, Грисије. Еве да спомниме Германија. Германија по устав е Дојчланд. Секаде се зборува Германија. Дали тие го кршат уставот, разбирате? Трето, значи, името Македонија е наше и дел од уставното име е тоа. Значи, таа не го крши уставот, впрочем, незината заклетва беше во рамки на изборниот закон. Да, и тоа е проблем што не било сменето, да. Та, значи, не е сменето, значи, таа се однесуваше според изборниот закон врз кој се организира изборите. И клучно и најважно е дека овој гест, јас мислам дека можеме слободно да кажеме дека со овој гест на Силјановска новата председателка, почна не се вати гордоста која таа и вети, разбирате. Затоа што јас од денеска не се срамам што сум македонец, за вчера се срамев. Се што правеше поранешната влада беше една сметка на македонците, сите не газеа, не плукаа, не понижуваа и ние молчевме. Гера Петриз во неговата реакција вели дека не може да се повикува на личното право на самоидентификација, нели, при употребата на Македонија, а бидејќи сте работил во случај за почитување на меѓународен договор, се согласувате ли? Видите, прво и прво, ние мораме да констатираме, а во светот е познато дека тој меѓународен договор кој е потпишан од наши, да не кажам што, представници на нашата предходна власт, е наметнат со на еден силеџиски начин, е нелегален, спротивен на сите демократски правила и Македонија прифати нешто што е невообичаено во светот, што не постои никаде, промена на името со други зборови на сопствениот народ. Под принуда, велам, под закан и под учена. За јус когенс норма сега не знам дали гледачите знаат, меѓутоа тоа е според, нели, дека во случајот кога се работи за употреба на име, не може никој да наметнува. Не може меѓународен договор да наметнува како ние дома ќе се однесуваме. И тоа е самоидентификација. На кој начин ќе се самоидентификуваат нашите политичари во светот, разбирате, не само дома, и во светот, тоа е апсолутно лично право. И велам, членот, да, во името, членот... во името, во уставот постојат, името е од три дела. Прво е република, која е политичка одредница. Република, монархија и така натака. Второто, северна, е додадена географска додатка, која ништо не значи, разбирате, во целина, бидејќи нема Јужна Македонија. И третото е, всушност, името. И таа го потреби името. Така да, реков, има едно чудо случај во Америка. Кој вели United States of America? Сите викат Америка. Така е. Разбирате? Го кршат уставот? Не, го кршат уставот. И иако меѓународните договори се дел од правото, националното право на секоја држава и дури имаат предност пред домашните закони, немаат пред уставот, разбирате? Така е. А ние сме македонци, со тој договор кој беше направен, велам на го квалификувахме со сите елементи, апсолутно не може да ни диктира како ние ќе се чувствуваме и како ние ќе се несуваме и како ќе се изразуваме.
изразуваме. Тоа е само идентификација. Вербална комуникација, дури да е официјална. Да, видите, и не само тоа. Има, за мене има една друга димензија. На, со овој потек на председателката ние ствари најавивме дека тоа е бесмислена ерго омнес на тој понижувачки договор од Преспа, разбирате, односно Пандор од Нивици, кој е потпишан на еден апсолутно неприфатлив начин и нелегално и неуставно од македонска страна, ние го почнуваме одредена ревизија на тој договор кој на крајот на краиштата ќе мора по многу што да се прилагоди на реалноста и да не биде да не навлегува во нашето идентитетско ткиво, разбирате, и да не усмерува во правец на елиминација на македонците како народ и пособено на македонците во егејскиот дел. Јонас, повеќето експерти се повика начинот 7 и правото да се користи само Македонија, како што и направи Силјановска. Очекувавте нашето МНР да биде на иста линија буквално со реакциите што дојде од Грција и Бугарија? Требаше ли МНР да ја повика во крајна линија Атина да ги испочитува и таа своите обврски од преспанскиот договор? Е, треба. Што да кажам, прво, постои нешто што се вика протокол. Протоколот сам по себе наметнува начин на однесување, изразување, ставови, апропо во сообраќајот на комуникација меѓу две страни во дипломатијата, и тој секој мора да се почитува. Не мислам дека госпоѓата председателка е толку наивна да направи таков лапсус несвесно или во занес на емоции или ете така, само народски речено да тресне нешто. Она тоа го направи свесно, зрело и ја го поздравувам тоа. За да го подкрепам тоа што господин Никовски го кажуваше, не може никој мене да ми наметнува како ја ќе се викам себе си. И ја за себе во јавните настапи викам јас сум шиптар. Ама не бе албанеци, не бе шиптар сум. И за тоа е моје право. Дали ме разбирате? Така да. И јас така се чувствувам и така се представувам, молим лепо. Во меѓународна комуникација или некаде кој ќе треба да разговарам што сте албанец. Нема проблем. И кога ќе се згаснат светлата, што си ти шиптар? Дали ме разбирате што сакам да кажам? До збор. Значи, тоа е тоа, тоа е моето чувство. Јас лично како Агим Јонус, мојот став кон името, кон промената на името, кон се тоа што се случи. Јас сум стар скопјанец. Моите предци се родени овдека. Мојата емоција кон земјата носи одредени чувства, носи одредени ставови кои се неменливи и кои се вечни. И така мора да биде секогаш. И така мора. Еве, јас во емисијава свесен сум дека ќе звучам како најголем ВМРовец, ама ќе речеме. Никогаш Северна, само Македонија. Мисля, че јас сам. И меѓутоа, дозволи. Секој нормален жител на оваа држава треба да каже. Моле лепо. Еве, ја викам, пази, ја не може да немам емоција. Не се само луѓе од ВМРО, дозволи. Дека ма нешто збурува, така верувам дека голем бројот. Значи, емоцијата е таа која пред се не врзува за земјата, така, за родната грудка, за татковината, патрија. Про патријам витам дамус. И се не може никој мене ме натереја дома што ќе му кажам на татко ми, или да ќе викнам баби, или тате, или то, татуш. Во крајна линија или... Силјановска стави подпис на инаугурацијата. Знаеш, значи, со уставното Гоца, име. Тоа е реално. Знаеш што е значи реалност. Гоца на албански? Гоца очекувана ли беше тоа, таа толкова жестина во реакциите што стигна? На албански тоа, Гоца значи девојче. На албански, литература на албански. И ја викам браво Гоцо. Ток, браво. Господин Ристовски, да, браво Гоцо. Јасто така ви. Браво девојче. Не Гоцо, мислам со почит господине Гоцо. Јас велам браво Гоцо на Македонија повторно горда. Тоа бе мушки бе. Гоцо, буди мушко. Сепак да се работи за нашата претседателка да го користиме нејзиното име, бидејќи нели тука и за името станува. Да, ама сме дома, не сме во Грција. Главниот аргумент тука нема преспански договор.
Наосновно кажано сите закани, ако можеме така и да ги наричаме, до председателката и до ВМРО ДПМН беа дека со првичните изјави и чекори така натаму ќе се види дали го почитуваат преспанскиот договор. Договор ќе запрели европскиот пат, досега буквално можам да кажам дека и се препочитува од наша страна преспанскиот договор, но никако не почнавме преговори. Бити европскиот пат е запрен, тоа е тој никош не ни тргнал. Еве сега од каде го водам овој муавет. И во предходното наше гостување во ист состав пред месец дена го потенцирав токму тој муавет дека нас цело време не мавтосуваат Европа реално. Нема желба овој дел од Европа, зборуваме од Босна па надолу, нема желба да не интегрира, не гледа како што не гледа. Тоа е факт. Абсолютно не гледа како што не гледа и етнички и верски, тоа е прва работа. Втора работа. Ни остава свесно структури кои деструктивно работат внатре во системот на државата, ама работат по нивни критериуми, нели, со сервилност за подпишување за било што вона. Штом така функционираат? Ние патко на Европа немаме, затоа што Србија второ подглавје трето, Црна Гора второ трето пред 10 години. Нас дотичниот премиер во заминување и дотичниот председател кој веќе се замина, да поизвиниме, не убедува пред очи слепи дека за 5 за 6 години ќе влеземе во Европска унија. Во Европска унија толку брзо може да се влезе само со декрет. Со декрет може да се влезе. Еве са Украина како експресно напредува, мислам на тој пат. Не, не напредува, знаете. Како само момент исто. Како напредува, тоа е држава која е повеќе од една третина во војна. Значи сето тоа е илузија. Значи нив тоа продавање на филмот за Европска унија која се тера во Украина, знаете што е? Мотивација за да продолжи војната, за да не капитулира, за да не им влезе Русија, да не им земи цело море, цело крајбреже. Јас овде во ова исто студио со 20 новинари, со Сеат и со Момировски, кога беше баш во Жижа пред 2 години војната, и сега тие нели многу постручни, понавлезени во материјата, што ќе се тужи. Јас реков вака најлаички од нив тројца, пошто они 20 нај, ја викам најверојатно дека Русија ќе проба да им го земе цело крајбреже. Значи да ги осака дико држава. Да им го земи цело море и да ги направи континентална држава. Али, и тука се цел памет, со цел памет прајте паралела Украина и ние. Е, thank you very much. Значи, не знам со кој памет значи, прајте така, паралела. Значи, понудењето ова и ова второ. Не, од аспект на тоа дека беше кажано дека таму биле направени реформи, дека е се решени многу прашања што на нас на пример многу не се забележуваат, на пример во делот на правда кој се гола да е, гола да е никаква гола пространство само да е без еден човек, без ништо. Украина е по потребна на Европа. Сакате жи... да кажете дека Македонија не е потребна, па сега лажни надежи ни дават напред. Ама ние нас кут, чекайте, не дојаш дека сме и потребни на Европа. Зашто? Не, јас не можам ништо да убедувам никого. И сме, тоа нашите, да. И сме и не сме, само ова. Еве, чекай, зошто сме, зошто не сме. Сме како транзитен центар за прочистување на имигранти од Азија и од Африка. Ние сме како автобуска станица. Ете така, ко, ко е, Рогожино. Рогожино, ете. Но добро, да се подсетиме само за изминато. Респектски ве молам. Во кампањата ние слушавме дека имаше некакви европски фронтови така натаму. Целата риторика беше насочена едните се за исток, едните, значи се проруски, а другите се за запад. Ако е тоа така, станете. Кој беше европски фронт? Учека, учека е европски фронт. Не, ворет, сакам да кажам, ако вика дека е застапник на албанците од друга страна ја тера цела шутка да гласа за него и плюс не им дава пратеник, па барем пратеник да им даде Европскиот фронт. Видите, ако да ако постои господин Никовски закана за никакво руско влијание, тогаш не значи дека ние сме потребни на ју. Еве, ако не им даде. Во однос на ова што го зборуваат. Сега со прегласувањето има шанса едни од турчин да го изборуваат. Прво, руска закана во Македонија нема, ниту имала. Дори јас ке ви кажам еден разговор влијање, така. За влијање зборуваме. За влијање зборуваме. Кога јас во еден разговор со рускиот амбасадор, јас бидејќи како пораншен амбасадор во Москва, имаме некои така поблиски односи, и он повторува повеќе пати, ние не се мешаме во внатрешните работи на Македонија. Абе, дајте малце, мешајте се. Разбирате ли на шега? Зове, ја ве повекало. Но ќе прекрши Виенската конвенција, така? Видите, ама други, ама други веќе ни прават. Сега, видите, во врска прво да го расчистиме со Европската Унија и сите лаги, манипулации, измислици што ги лансираше до сегашната власт. Европската Унија нема да се шири. Во потполност и во право, 15-20 години може и никогаш повеќе како така до сега. Второ, Украина, и спомнавте, и Молдова. Тие само начелно добија
решение дека ќе почнат преговорите. Како стабилизација и асоциација, ние 2003 дошле. Тие не само што ништо. Не се почнат, и прашање кој ќе почнат. Тоа е една утешна награда, психолошка подршка. Затоа што водат војна. Езака водат војна, разбирате. Место така, Европа и Америка. Така да мораме да бидеме свесни дека Македонија мора да тргне од почеток. Европската Унија ради собствени проблеми, нешто не сме им ние потребни, потребни сме, затоа што овој може да биде, ова може да биде еден празен простор кој ќе се злоупотребува против нејзините интереси, против на Европската Унија. Само ради тоа, ако не го интегрира, да. Да, и да вред да премногу значи да си за влијание од странство и така натака. Премногу значи да си додаваме, бе, кои сме ние, бе, ние сме види, во секој зона за мигранти. Во секој случај, ако ги анализирате стабилни центар. Ако ги анализирате сите изјави, јас ги имам тука на представници на Европската Унија, проширување нема. 15-20 години, после тоа сме живи и здрави, како кој. Само ова реченица, ќе влеземе во Европску Унија, ма еден по еден, со автобус или со авион. Добро. Еден по еден и прашање кога. Денешна анкета, 68% од граѓаните се за влез во Европску Унија и предпоставува... Па таму живеат, нормално. Видите, тоа не е спорно. Европската Унија е цивилизацијско достигнување. Мнозина смета дека така се распадне. Може не само Велика Британија. Знаете, Трамп рече, почнува право рече, Велика Британија излезе само од погрешната политика на Меркел, која добро дојдовте бегалци. Не ги сакат сите бегалците. Просто цивилизацијските достигнувања, цивилизацијските достигнувања ги виде на Евровизија. Не, не, би го зе добро. Мене, фала, не ми треба такви достигнувања. Добро, тоа е друго. Само сепак Евровизија не можеме да ја поистовремено. Ама како не, голем репер, голем репер. Се работи за тоа се свесна пропаганда. Цивилизацијските вредности во актуелниот момент. Не, види, Европската Унија не гледа. Тоа се тенденции меѓународни и во Америка и во другите развиени земји, меѓутоа Европската Унија како систем на вредности, како еден сојуз на држави, е нешто во кое треба да направиме се за да влеземе, затоа што тоа гарантира развој, гарантира реформи, гарантира владење на правото, гарантира борба против корупцијата, што кај нас не го нема, разбирате. Така да, од една страна е желбата, меѓутоа од друга страна е прво, дали ти ќе се прошируват, а второ, ние да ми станеме поблиску. Проширување, аз ви тврдам, со најголема одговорност. За следните 15 години може ќе примат само Црна Гора, колку да покажат, еве, не се затворени. Никој друг нема да влезе. Добро, не сте... И веројатно ќе бидема втора лига, која веќе се подготвува преку Европската политичка заедница, која веќе функционира. Да не става преку... предсобие. Молам? Во предсобие да не става. Во предсобие. Да бидем Европска Унија, ма не баш. Тука, без глас, без така. Ова, без она. И она што рече фон дер Лајен, рече четирите столба. Првиот е овој заеднички од пазар, кај што ќе не уништат економски, вториот е локална, регионална европска соработка, трето се реформите и четвртото се овие. Зошто да не уништат веројатно за нашата економија, ние самите одлучуваме што не сме постигнале толку фрасите овие години. Ќе дадат пари овие 4 милиарди, 6 милиарди ќе ги одведи, разбирате, ќе дават повеќе пари, ќе не држат тука на привезок и од нас зависи како ќе одиме напред. Ако ние чекаме камшикари од надвор, па не сме заслужували да биде. Ние треба самите себе си се врземе еден шамар добар. Вас побудно? Тоа е прво. Вината е наша. Зошто е тоа така? Мислам дека многу значење си придадаваме. Како и мислам дека со розеви на очери ја гледаме и стварноста и иднината. Ние сме пропадната држава. Кој кого лаже овдека? Дека ние сме... Не претерувај, не претерувај. Молим? Не е далеко. Државата е во хаос, не функционира, пропаднати не сме. Кој хаос? Во се. На шкар ги дишеш. Али државата сепак кој екзистира, напредува помалку... Знаеш која е разликата измеѓу тоа што Грција банкротира и ние? Грција банкротира, Грција си игра мајтап со Европа, 10 пути ја вадат. Ние едно банкротирање чао, една за навек не нема. Ке не купи еден... Оли 5 пати рекетира Европа. Молим те, ке не купи еден бога чој од Аксара. Добро, може би Јонуси за тоа беше толкавата доверба што доби, да речеме, ВМРО-ДПМ тоа е казна на предходните. И доста со победата на ВМРО-ДПМН. Се треба се работи. Очекуваат, сакам да кажам, граѓаните од нив сега економија. Дај освестите се, луѓе. Не победи ВМРО. СДСМ е казнет. Па добро, како? Суштината на овие избори беше празна. Освен... Не си во право. Абсолютно не си во право. Добро, демократија, пошти ја да кажам шо ја. Да, победи. Значи, прво, факт е дека ВМРО е најстабилна партија.
по начинот на функционирањето, организираноста, ставовите по програмата, што ја извади, единствена извади програма, економска програма. А праксата ни покажува една, дека одработува, да, што ќе... Ни една друга партија не чувме дека има економска програма, пакет, бам, бум, ние кој ќе дајме, ќе направиме ова. Значи, ВМРО ги заслужува сите комплименти во делот на настапот и актуелната функционалност. Но, што е тоа? Дайте ми две минути да ви објаснам еден сериозен феномен, кој што никој не го обсервира од озгора. Кога некој ќе настапи, ние сме волјата на народот, крастајци криви. Прво, што е волја на народот? Од 1.800.000 гласачи или поединци со право на глас, искачаат пола. Од тие пола победува тој што добива пола од полата. И ти имаш секогаш партија кога искача се буса у груди, ние сме во име на народот. Народот, тоа сме ние, ти си бе една четвртина од гласачкото тело. Ама секаде е така, не заборави. Чекај, дозволи. Но сега кажи, не се јачај со тој термин. Не се јачај со тој термин. Тој одлучува, тој е заинтересиран, тој е заинтересиран. Не, не, сега, да не го браниме Зорлем ВМРО. Ја повторувам, респект максимален на ВМРО. Но, зборуваме, емисија се вика... принципиално не за ВМРО. Добро, чекај, сега, емисија се вика само вистина. Што е само вистина? Само вистина е факт дека Македонија е, не велам распадната, пошто сум рекол 500 пати дека е распадната, меѓутоа би сакал некој да ми објасни мене и да ме убеди дека држава која е тотално дисфункционална не е распадната. Ние само немаме војна, ние само немаме немири на улица, ние само немаме индикатори кои велат дека готово нешто сериозно се случува. Притајно, латентно, ова држава со својата дисфункционалност е пропадната. И сега што правам? Малку сте контроверзен, јас морам да кажам. Во што сум контроверзен? Еднаш велите сме пропадната, па не знам, во ред. Идеме да се повторуваме. Да, како и да е, право на ваше мислење, јас го почитувам секако. Па добре, не е пропадната тотално, взимате плата на први мисло. И треба да се решаваат, бидејќи предходната власт ништо не направи. Вина клучна, 100%-на, фундаментална за сите овие, за целото ова дереже, кој има предходната власт. Не си реален. Зашо дојде СДСМ на власт? Зашо беше шарената револуција? Ајде да бидеме реални. Беше државен удар од странство. Молим? Државен удар од странство беше тоа. Ве се, не ми звучи као некој ВМРОски кружок од Крушоп. Немој, молим те. Падна затоа што проектот 2014-та вика, ќе се задолжиме, овие краделе милиони, милиарди. Па ти колку пари се успокрадува на проектот? А што е проблемот да скупи 2017? Значи, што беше, а? Што е реално проблемот да скупи 2017? Јас те прашувам. Уши криви, иди на центар па види што е. Ама знаеш дека секој стране со тоа се слика второ. Дали знаеш дека... Знаеш зашто се слика? Застани. И во Сплит на Рива се сликаат со магаре. Абе никој не ти доаѓаше во Скопје, Комарц имаше на плоштад, човече, ќе ти испоказа, ноќе ќора Темница да се скупи 2017. На Рива у Сплит има едно магаре се сликаат со него, е тоа е тоа. Главната поента. Знаеш што е на тој проект? Знаеш што е позитивното? Статус вчера има, ви стојам за тоа. Ние сме единствена држава, да? Што државата има институции ден денес или во бараки, или под кирија, кај Агим, кај Бети и кај Алек. Сегде во светот, државата има мал милион објекти и таа дава кирија. Ние сме единствена држава каде што зато што некој ѓоѓо приватизирал некоја фирма 96-98, па му се јавува на Агим и му вика: "Ај тоа министерство, таа подрачна единица, тоа и тоа, ќе ми ја ама ќе ја донесиш у Визбегово, у Геге, у Пинтија, и овој 10 години како звучи Визбегово, се звучиш како оној Вицон, вика бе, жена ти спие со оној, а бе битно се гради." Во ред. Да се задржиме. А пари се трошат куда ти? Да, точно, битно се гради. Секој различно го перципира може би ова прашање, да, сега за некого чашата е полупразна, за некого е полупуна. Само уште една реченица. Ова што кажа ти, то е точно. Беа направени можда премногу споменици, може некои беа несоответни. Кој премногу? Се изградија толку гради за државата, што државата од Кирајджија најголем милиони, милиарди фрлаше, сега може да издава простори. И најбитното нешто, еден вика, лош објектот е, кој е виновен? Министерот. Абе имаш нешто, кој учел градежништво, баре малце, знае нешто што се вика надзорен орган. Ако не е изградено кој ше по проект, абе имаш надзор, нека одговара човече. Зошто прима на еден објект што е 20 милиона, надзорот взема милион евра.
Јас на некој милион евра му дам да не констатира дека не е градено кој ше по проект. Тој одговара бе човече. Чека. Еве јас сум министер. Утре министер мене ме ставате. Ја потпишувам договор 50 милиона градба нешто. Бираме на тендер надзор 3 милиона. И утре ми кажеш јас сум крив? Ве 3 милиона надзор зима бе човек. Тој ќе одговара како јас да одговарам. Јас да се занимавам дали имало гипс картон, дали имало вона. Абе ти проектот го релижи. Надзор го одговара. Ајде да се одржиме малку колку лоно што е бацилно во моментот видовме дека се формирани работни групи меѓу ВМРО, ДПМН и вреди околу преговорите за идниот владин состав. Господин Никовски, едно од прашањата за кои што, нели, тие три столба кои што ги договорија начелно се евроинтеграциите, забрзан економски раст, борба против корупција и владење на правото во делот на евроинтеграциите. Сите, пошто бидејќи вреди, сезирам, постојано зборува дека тие се гарант дека ќе продолжи евроинтегративниот пат во тој контекст уставните измени. Последната изјава на Таравари е дека тие сепак нема да условуваат, меѓутоа сепак рече дека очекува дека во рокот 6 месеци ќе треба да се случат уставните измени. Реално што очекувате како во тој правец ќе се движат работите и сходно на тоа изјавата на Мицковски дека тоа е да за партнерство, кажа минатата недела тука во само интервју, меѓутоа не прифаќа ултиматуми. Како гледате така дека ќе се одвиваат овие процеси? Видите, клучно е што тие две партии или коалиции, разбирате, разговараат и бараат заеднички решенија кои треба да водат државата во еден поинаков правец и кој ќе биде, велам, подобар за сите нас. Меѓутоа, нашите сограѓани, нашите соседи, нашите пријатели албанци мора да сватат дека промената на уставот значи директна атака, директен напад, поточно македонски кажано, врз македонизмот. Целта на уставните измени кои ни нази се наметнати како уцена од Европа, не само од Бугарија, водат во бугаризација на македонскиот народ. Тоа е целта. Тоа значи треба да се внесе бугарскиот овој тројански конј кој треба да се Никовски, никој никаде не пиша конкретно што треба да се смени. Ние слушавме минатата власт велеше дека ќе додадеме народи во делови од народи во преамбулата. Ама видите тоа што го тврдеше нашата сегашна власт. Можат ли да постојат и други покреативни начини за некакви уставни измени? Глупост, нека простите ми на изразот што го потребуваше до сегашната власт и врните личности. Вика имаме тамо колку 6-7 делови на народи, националности не е важно, ќе внесем уште 5-6. Видите, бугарите не признава дека ние постоиме. Тоа е проблемот. И ти ќе внесеш натре некој кој вели дека не постоиш, па треба си натре ќе те ровари, да. Треба си ненормален, така, разбирате. Тоа е поентата. И тоа велам, тоа е поентата која никој не смее да ја прифати. И ние мораме да им објасниме затоа што бугарските, нашите албански пријатели, како што реков, сограѓани, соседи, мора да сватат дека тие се цели намери кои се неприфатливи. Јас ќе ви цитирам што пишува во Financial Times, разбирате. Тоа е еден најверојатно највлијателниот светски вестник. И таму пишува, вика, ЕУ, потегот на ЕУ да застане целосно на страна на Софија е апсолутно погрешен. Авторот на анализата во Financial Times се повикува и на Едвард Джозеф. Гералд Кнаус, деновиве, мислам дека имаше некаква анализа. Да. Вика Едвард Джозеф, кој иначе јас сум пишувал против него. Меѓународна кризна група. Тој е меѓународна кризна група, тој е од Хопкинс универзитетот познат, иначе и кој би не беше никогаш на страна на Македонија. Али еве што вели Джозеф, вели: одлуката на не само што и дава на Бугарија де факто право на вето на преговорите за влез на Македонија во ЕУ, туку и поставува ужасен преседан во поголемиот процес на проширување. Разбирате, тоа треба да се свати. Нашите албански пријатели, соседи, реков, мора да сватат дека политиката која е наметната од бугарска страна нема шанса да помине сега, во Македонија. Дали да ве разбирам дека очекувате сега вреди? Да, да. Чекај, само да завршам. Очекувате вреди да ги разбере овие позиции? Мислите видите, дека наше да го објаснуваме, разбирате. Јас не верувам дека до сега некој седнал од нашите политичари и интелектуалци да го објаснува тоа. Од Софија слушавме дека тие не прифаќаат никакви промени на преговарачка рамка, тоа беше изјавата видите, на Радев. Јас мислам дека изјавата на Мицковски дека ќе чекаме друга влада е повеќе тактички чек од колку што реалниот, бидејќи ниедна бугарска влада во следните како што претходно 150 години нема да ја промена. Да. И затоа има решение тука. Знаете,
Прво, нашите политичари велат дека нема промена на уставната, на преговарачката рамка. Так, за кого навивате вие? За нас или за Бугарија? Тоа исто како наш, да рече, тренер, футболер или било кај, ако играат Вардар, Шкендија, Сореал, рече, ќе изгубиме 10-0. Играш на победа. Изгуби колку сакаш. Така, значи, ние мораме да се бориме со собствените интереси. Тебе и во дадена ситуација, само уште... Во формери. Збора, чекайте, кој ќе кажа на мене. Само да довршите тази. Во дадена ситуација, излез е да се откаже вториот протокол со Бугарија, преку кој паѓа, нема договор да го фаќаме, значи тоа е записник меѓу владин. Нешто како анекси да се прават... Никој не може да се да. Тоа е анекс де факто, да договорот кој нема никакво такво тезман. Да се отфрли, тој паѓа преговарачката рамка, паѓа у цената за промена руста. Меѓу тоа, од она што го слушаме од другата страна, тоа практично е невозможно. Господин Јунус, дали... Повика албанците, еве еден екземплар албанецата му даде одговор.